Станува збор за Мурлин Мурло од Николај Колјада, руска драматургија, напишан 89-та година, но, нели, со ништо не отстапува од, како актуелност и како теми од денешното наше живеење. Премиерата е на 17 јуни, тоест другата недела. Така. Да, од 20 часот, пред премиерата на 16. Актерите си се од Струмички театар, играат Стојан Велков Трн, Јасмина Вучкова, Оливера Ризанова и Васил Михаил. А екипата е, нели, сценографијата е на Мартина Вариска, една сценографка од Бугарија, сценографија и костими, кои што заедно со неа си работиме веќе шест проект по ред. А музиката е на Стефан Здравески. Прв пат режирам и сум така доста задоволна, можам да кажам, од целиот процес, од соработката и така. Мурлин Мурло е пиеса за тоа како пред крајот на светот, пред судниот час, да го наречам, самите ликови поминуваат низ своите гревови, низ своето минато, нели, како на лента им поминува целиот живот и како се соочуваат со тоа нешто. И тоа е нештото така што доста не интересира, нели, соочувањето со минатото и како се рефлектира на денешницата.